Во Пелинце денеска беа одбележани 78 години од битката во која загинаа борците на Кумановскиот партизански одред Ангел Лазаревски Шајче и Трифун Ангеловски Летехи, кои го остварија стремежот за победа над окупаторот и донесоа слобода на македонскиот народ. Во чест на загинатите цвеќе пред споменикот од НОБ положија делегации од Сојузот на борци Куманово, локалната самоуправа, Советот, претставници на АРМ, членови на Здружението на армиски и полициски ветерани од Куманово, како и внукот на Шајче, кој што го носи името, презимето и прекарот на својот чичко со потесното семејство. Пред присутните со пригодни говори се обратија Цоки Ристовски и Зора Ивановска од Општинскиот одбор на Сојузот на борци, кој традиционално е организатор на одбележувањето на овој значаен историски настан. Се собравме денеска да ја одбележиме славната борба на Кумановскиот партизански одред, предводен од народниот херој и легендарниот кумановски командант Христин Теодоровски Карпош. Во оваа борба за слободата на Македонија го дадоа двајца борци, жртвите, односно животите што ги положи Ангел Лазаревски Шајче, како еден напреден младенец во тогашно време, и Трифун Летичи, не се залудни. Ние од Сојузот на борците и нормално граѓаните и почитувачите на традициите на Народноослободителната и антифашистичката војна ќе ги одбележуваме овие значени настани кои што се многу битни за македонскиот народ. Пред полноќ, 11 јануари 1944 година, баталионот Јордан Николов Орце го напушти селото Карловце и по 2 часа стигна во селото Пелинце. Бугарската полиција во јачина околу 120 полицајци од селото Челопек тргнала за селото Пелинце. Веста дека бугарската полиција тргнала за селото Пелинце, штабот на баталионот ја анализираше за да донесе одлука дали баталионот да ја нападне полицијата или да се повлече во некои горни села на Козјак планина. Борбата започна околу 8 часот. Кога полициската колона влезе во теснината, третата чета по наредба на Карпош отвори оган и го принуди непријателот да залегне. Ангел Шајче со младинскиот вод и другите борци од четата, откако изврши десен опфат, ги нападна бугарските полицајци, кои се искачуваа над клисурата да избегаат кон Куманово. Задачата што во оваа борба изврши Ангел Шајче создаде услови да и се нанесат загуби на полицијата. Борбата кај селото Пелинце на 13 јануари 1944 година е четврта крупна победа на кумановските партизани. Освен Шајче и Летеки, во битката загинале и 18 бугарски полицајци, а 25 биле заробени. Големата победа ја зацврстила слободната козјачка територија, по што е формирана Третата македонска ударна бригада.